Акатист на Покров на Пресвета Богородица. Тебе, избраната царица од предвечниот Цар на небото и земјата, повозвишена од секое создание, која некогаш си дошла во Влахернската црква на молитва, со благодарност ти принесуваме достојно поклонение и со вера и умиление, ние кои сме во темнина, прибегнуваме под Твојот свето ломофор. А Ти, Мајки непобедлива моќ, од сите беди ослободи не, за да Ти воскликнуваме. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Мноштво архангели и ангели со претечата, богословот и сите свети се појавија заедно со Тебе, својата царица, во Влахернската црква и, слушајќи ги Твоите топли молитви за целиот свет, со восхит воскликнаа: Радувај се на беспочетниот Бог Отец предвечно благоволение. Радувај се на безвремениот Бог Син пречисто сместилиште. Радувај се на сесветиот Бог Дух избрано живеалиште. Радувај се на небесните ангелски чинови непрестано восхитување. Радувај се на темните адски сили најужасно застрашување. Радувај се зашто Тебе во воздухот те среќаваат многуоки херувими. Радувај се зашто Тебе шестокрили серафими ти принесуваат пофални песни. Радувај се зашто на Твојот преблаг покров и ние земнородните благодарно му се поклонуваме. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Кога светите Андреј и Епифание во црквата те здогледаа како во воздухот се молиш на Бога за христијаните, познаа дека си Ти мајката на нашиот Христос Бог, кој се вознесе на небото, па паднаа на земја и радосно се поклонуваа на себлагиот Твој покров, воскликнувајќи: Алилуја! Во закрилувањето на православните луѓе Ти си, Богородице, разум кој не може да се сфати. Затоа нашите непријатели не знаат колку е силна молитвата на Божјата Мајка. А ние, добро познавајќи ја Твојата семоќна закрила, Ти воскликнуваме вака со умиление: Радувај се, семилосрдна утешителке на сите тажни оптеретени. Радувај се, неуморна наставничке на сите заблудени и заслепени. Радувај се, зашто со своите молитви Ти брзо го смируваш гневот кој праведно се крева на нас. Радувај се, зашто со својата семоќна наредба Ти ги скротуваш нашите лоши страсти. Радувај се, силен будилнику на оние со заспана совест. Радувај се, лесно совладување на лошите навики. Радувај се, зашто заради Тебе офка пеколот и треперат злите духови. Радувај се, зашто заради Тебе на сите нам ни се отвораат вратите на рајот. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Силата на Вишниот ги осенува оние кои со вера и побожност прибегнуваат под Твојот сечесен покров, зашто само Тебе, единствената, пресвета и пречиста Мајка Божја, Ти се даде секоја Твоја молитва да се исполни. Затоа верните од секоја возраст Те славословат Тебе и Синот Твој, воскликнувајќи: Алилуја! Имајќи, Владетелке, непотрошливо богатство на милосрдие, Ти на сите краеви на земјата им подаваш рака на помош, на болните исцеление, на напатените олеснување, на слепите вид, и на сите им даваш се, секому според неговата потреба, на сите кои благодарно воскликнуваат. Радувај се, на православните царства неразрушива тврдино и бедемо. Радувај се, најубав украсо на светите храмови и олтари. Радувај се, најверна заштито на царските престоли. Радувај се, будна помошничке на племенитите градоначалници. Радувај се, непобедлива војводко на христијанските водачи и војски. Радувај се, на неподмитливите судии свето огледало на правдата. Радувај се, совршен разуме на наставниците и воспитувачите. Радувај се, благослове на побожните домови и фамилии. Радувај се, радост наша, Заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Ти ни помагаш, Владичице, нам кои сме понесени од бура на многу беди, зашто стоиш пред лицето на Господовиот олтар и, подигнувајќи ги своите раце, се молиш на Господа, Царот на славата, да погледне на нашата недостојна молитва и да ги услиши молбите принесени од нас, кои го повикуваме Твоето свето име, а на Синот Твој му воскликнуваме: Алилуја! Го услиши Господ Бог Исуса Навин кога се молеше и му заповеда на сонцето да застане, додека тој не ги победи непријателите. Ги слуша и сега Господ Исус молитвите Твои, избрана палато на Светиот Дух. Затоа и ние, грешните, надевајќи се на Твојот покров, се осмелуваме да Ти говориме Тебе како на Мајка Божја. Радувај се, од мисловното сонце озарена, која и нас не просветуваш со светлината што не заоѓа. Радувај се, зашто со плескањето на својата пречиста душа целата земја ја просвети. Радувај се, зашто со чистотата на своето тело сѐ на небесата развесели. Радувај се, покрова и обезбедување на светите Христови храмови. Радувај се, бодрост и вразумување на верните пастири на црквата. Радувај се, наставничке на богобојазните монаси и монахињи. Радувај се, непречено успокојување на побожните старци. Радувај се, тајно веселие на чистите девојки и вдовици. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Некогаш, кога боговидецот Мојсей во битката против Амалик ги подигнуваше рацете, Израел победуваше, а кога ги спушташе рацете, тогаш Амалик победуваше. Кога пак го придржуваа, закрепнат, тој го победи непријателот. А ти, о Богомајко, подигајќи ги своите раце на молитва, иако никој не ги придржува, секогаш ги победуваш непријателите на христијаните и непобедлив штит си ни нам, кои воскликнуваме: Алилуја! Гледајќи те како во воздухот во црквата влахернска молитвено ги подаваш рацете кон својот Син и Бог, соборот на светиите, заедно со архангелите и ангелите, радосно ти запеа благодарна песна. А ние, поткрепени од твоите раце, кои се појаки од рацете Мојсееви, умилно ти воскликнуваме. Радувај се, зашто твоите раце ги придржува единствената љубов твоја кон сите нас и твоето милосрдие. Радувај се, зашто нашите видливи и невидливи непријатели не можат да се одржат пред тебе. Радувај се, зашто ти ја прогонуваш темната војска на нашите страсти и похоти. Радувај се, зашто неизгорливо го држиш на рацете свои божествениот оган, Христос, и нас студените не загреваш со него. Радувај се, прекрасно крунисување на оние кои со целомудрие војуваат против телото. Радувај се, постојан разговоре на оние што во пост и безмолвие се подвизуваат. Радувај се, брза утешителке на оние што се изнемоштени од премореност и тага. Радувај се, зашто ти ги снабдеваш со благодатта на смирението и трпението. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Свети Роман Слаткопевец се јави како проповедник на твоите неисцрпни благодати и милости, кога од тебе во сон прими завиена хартија како духовна храна. И тој, преку тоа умудрен, почна со знаење да пее во твоја слава и на светиите да им пишува пофални песни, воскликнувајќи со вера: Алилуја! Си заблескала како зора на вистинското сонце на правдата, Дево Богоотроковице, просветувајќи ги сите со премудроста на Бога, твојот Син, и приведувајќи ги кон познавање на вистината оние кои вака ти воскликнуваат. Радувај се, зашто си го родила во тело Христа, Божјата сила и Божјата премудрост. Радувај се, зашто си ја посрамила безумната мудрост на овој век и заслепените од неа ги водиш на прав пат. Радувај се, чуварке на светата вера и наставничке на православните догмати. Радувај се, искоренителке на безбожните ереси и трулежните расколи. Радувај се, зашто ти добро знаеш сѐ што е тајно и тешко предвидливо, и тоа им го кажуваш на оние на кои треба. Радувај се зашто ги посрамуваш лажните пророци и празните гатања. Радувај се зашто кога луѓето се несигурни, ти им ставаш во срцата добра мисла. Радувај се зашто тие одвраќаш од штетни помисли и неразумни желби. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Сакајќи да ја покаже неиспитливата бездна на милоста на своето човеколюбие, долготрпеливиот и сесогледлив Господ те избра тебе, единствената, за своја мајка и те направи несовладлива заштита на луѓето. Па дури и ако некој се покаже достоен за осуда пред праведниот суд Божји, да може сепак да биде зачуван за покаяние под твојот моќен покров, воскликнувајќи: Алилуја! Господи, Ти ги покажа своите прекрасни дела во пречистата своја мајка, кога во нејзините раце се појави посветол од сонцето прекрасен омофор, со кого таа го закрилуваше народот во Влахернската црква. А кога слушнаа за таквото нејзино милосрдно застапништво, чудо невидени и израдувани, сите говореа: Радувај се, зашто својот неракотворен омофор си го распослала како облак над целиот свет. Радувај се, зашто на своите раце го држиш знакот на превечниот архиереј, својот син. Радувај се, зашто со тоа јавуваш нова милост и нова благодат во православната црква. Радувај се, столбе од облаци, кој не закрилуваш сите нас од искушенија и соблазни. Радувај се, огнен столбе, кој на сите нас ни го покажуваш патот на спасението среде маглата на гревот. Радувај се, јавно поткрепување на јавните подвижници за побожноста. Радувај се, тајно советување на тајните слуги Божји кои се сред светот. Радувај се, зашто ти и мене, сиромашниот во добри дела, не ме остави без својот покров и благодат. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Кога ти од небото се појави во Влахернската црква, ангелите прекрасно со песни те опеваа, апостолите те прославуваа, првосвештениците, преподобните и ред свети жени те фалеа, претечата и богословот ти се поклонија, а луѓето во црквата весело воскликнуваа: Алилуја! Господ кој владее со сѐ што е на небото и на земјата, кога те здогледа во црквата тебе, својата мајка, како стоиш и со умиление му се молиш, рече: Барај, мајко моја, зашто нема да се одвратам од тебе, туку ќе ги исполнам сите твои молби и ќе ги научам сите да ти пеат благодарни песни вака. Радувај се, ковчего на заветот, во кого се чува осветувањето на целиот човечки род. Радувај се, пресвет саду, во кого за гладните за правда се чува лебот на вечниот живот. Радувај се, сезлатен саду, во кој за нас се подготви телото и крвта на Божото јагне. Радувај се, зашто напуштените од лекари ти ги примаш на своите семоќни раце. Радувај се, зашто ти ги подигнуваш од болесничка постела раслабените по тело, но не и по дух и вера. Радувај се, зашто на оние што лежат од гревовни рани, ти им даваш нов ум и подобар разум. Радувај се, зашто ти премудро го попречуваш одењето по кривиот пат на гревовите и страстите. Радувај се, зашто ти ја ублажуваш суровоста на нашето нераскајано срце. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Сите ангели ти принесуваат пофални песни тебе, вистинската Божја мајка и застапничка на сите кои прибегнуваат кон тебе, знаејќи дека ти со својот неуништив покров ги развеселуваш праведните, се застапуваш за грешниците, ги избавуваш угнетуваните и се молиш за сите верни кои извикуваат: Алилуја! Најучените говорници се како безгласни риби, не знаејќи како достојно да го прослават празникот на сечесниот твој покров. Зашто сѐ што тие говорат за тебе не е доволно ни само за да се набројат милостите твои. А ние, гледајќи ги твоите безбројни добрини, радосно воскликнуваме: Радувај се, зашто ти не чуваш од рани и смртни потопи. Радувај се, зашто ти ги штитиш градовите и селата од изненадни земјотреси. Радувај се, зашто ти со твојата крепка рака избавуваш од поплави. Радувај се, зашто со росата на своите молитви спасуваш од пожари. Радувај се, зашто снабдеваш со леб на животот против душевната и телесна глад. Радувај се, зашто ги отстрануваш од нашите глави ударите на молњите и громовите. Радувај се, зашто ти спасуваш од напади на туѓинци и тајни убици. Радувај се, зашто со мир и љубов ги оградуваш еднокрвните браќа од домашни борби и непријателства. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Сакајќи да го спаси човечкиот род од ѓаволската измама, човеколюбивиот Господ ни те подари нам земните тебе, својата мајка, за помош, за солниште и заштита, за да бидеш утеха на нажалените, радост на тажните, одбрана на злоставуваните и да ги подигнеш од длабочините на гревот сите кои пеат Алилуја. Царе небесни, говореше во молитва себеспрекорната Царица, стоејќи во воздухот со ангелите. Прими го секој човек кој ти се моли и го повикува на помош моето име, да не отиде од мојата икона празен и неуслишан. Слушајќи ја оваа себлага молитва, соборот на светиите благодарно воскликна: Радувај се, зашто ги крунисуваш со благословени плодови земјоделците кои се со чисти раце и срца. Радувај се, помош и праведна наплата на сите кои што поштено работаат. Радувај се, зашто ти пред целиот свет ги изобличуваш клетвопрестапниците и оние што неправедно стекнуваат. Радувај се, изненадна помош на оние што се во опасности на патот, на суво и на вода. Радувај се, зашто бездетните родители ги веселиш со плодови на вера и дух. Радувај се, зашто невидливо ги одгледуваш сирачињата без мајка. Радувај се, силна застапничке на заробените и прогонетите. Радувај се, зашто неуморно се грижиш за оние што се во окови и затвори. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Слушајќи го умилното пеење и чувствувајќи ја твојата топла молитва за нас, ние те молиме, Дево Богородице, не презирај го гласот на твоите слуги, зашто кон тебе прибегнуваме во неприликите и неволјите и пред тебе солзи пролеваме во нашите беди, извикувајќи Алилуја. Гледајќи те како во воздухот во молитва гориш како јарка свеќа, Влахернската црква со мноштвото луѓе што беа во неа сложно воскликнуваше: Од каде мене ова, да дојде мајката на мојот Господ кај мене? А свети Андреј со Епифание топло ти се молеа, воскликнувајќи: Радувај се, племенита дарителке на сите душевни и телесни дарови. Радувај се, верна застапничке на грешниците кои почнуваат да се каат. Радувај се, постојана помошничке на оние кои се борат со страсти и ѓаволски напади. Радувај се, невидливо скротување на суровите и звероподобни господари. Радувај се, зашто ти си таен покој и одмор на кротките и напатени слуги. Радувај се, сепосакувана осовршителко на добрите бракови. Радувај се, брза и безболна породителко на мајките родилки. Радувај се, единствена помошничке на сите нас во смртниот час. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Измоли ни божествена благодат од Синот Твој Бог, подај ни рака на помош. Одгонувај го од нас секој непријател и противник и смири го нашиот живот, да не загинеме луто без покаяние, но прими не под вечната закрила, покровителке наша, за радосно да ти воскликнуваме: Алилуја! Славејќи го со песни Твојот моќен покров, сите ние те величаме како наша сигурна застапничка и ти се поклонуваме Тебе, која се молиш за нас, зашто веруваме и се надеваме дека ќе измолиш од Синот Свој Бог вечни и временски блага за сите кои со љубов вака ти воскликнуваат. Радувај се, силна застапничке на целата Вселена. Радувај се, осветување на сите земни и небесни стихии. Радувај се, благослове на сите годишни времиња. Радувај се, уништување на сите напади и искушенија што доаѓаат од светот, телото и ѓаволот. Радувај се, неочекувано помирување на оние кои се лудо закарани. Радувај се, непоимливо поправување на нераскајаните грешници. Радувај се, зашто не ги отфрлаш оние што се од сите отфрлени и презрени. Радувај се, зашто и најголемите очајници ги изведуваш од провалијата на пропаста. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. О сеславна Мајко, пречиста Госпоѓо, Дево Богородице, кон Тебе ги подигнувам душевните и телесните очи, кон Тебе ги подавам раслабените раце и од длабочината на срцето извикувам: Погледни на верата и смиреноста на душата моја. Закрили ме под својот семоќен омофор, за да се избавам од сите беди и напасти, и на смртниот час мој, о Себлага, биди покрај мене и избави ме од маките што ќе ми бидат спремени заради моите гревови, та секогаш, поклонувајќи се пред Тебе, да Ти воскликнувам: Алилуја! О сеславна Мајко, пречиста Госпоѓо, Дево Богородице, кон Тебе ги подигнувам душевните и телесните очи, кон Тебе ги подавам раслабените раце и од длабочината на срцето извикувам: Погледни на верата и смиреноста на душата моја, закрили ме под својот семоќен омофор, за да се избавам од сите беди и напасти, и на смртниот час мој, о Себлага, биди покрај мене и избави ме од маките што ќе ми бидат спремени заради моите гревови, та секогаш, поклонувајќи се пред Тебе, да Ти воскликнувам: Алилуја! О сеславна Мајко, пречиста Госпоѓо, Дево Богородице, кон Тебе ги подигнувам душевните и телесните очи, кон Тебе ги подавам раслабените раце и од длабочината на срцето извикувам: Погледни на верата и смиреноста на душата моја, закрили ме под својот семоќен омофор, за да се избавам од сите беди и напасти, и на смртниот час мој, о Себлага, биди покрај мене и избави ме од маките што ќе ми бидат спремени заради моите гревови, та секогаш, поклонувајќи се пред Тебе, да Ти воскликнувам: Алилуја! Мноштво архангели и ангели со претечата, богословот и сите светии се појавија заедно со Тебе, својата Царица, во Влахернската црква и, слушајќи ги Твоите топли молитви за целиот свет, со восхит воскликнаа: Радувај се на беспочетниот Бог Отец предвечно благоволение. Радувај се на безвремениот Бог Син пречисто сместилиште. Радувај се на сесветиот Бог Дух избрано живеалиште. Радувај се на небесните ангелски чинови непрестано восхитување. Радувај се на темните адски сили најужасно застрашување. Радувај се зашто Тебе во воздухот те среќаваат многооки херувими. Радувај се зашто Тебе шестокрили серафими ти принесуваат пофални песни. Радувај се зашто на Твојот преблаг покров и ние земнородните благодарно му се поклонуваме. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Тебе, избраната Царица од предвечниот Цар на небото и земјата, повозвишена од секое создание, која некогаш си дошла во Влахернската црква на молитва, со благодарност ти принесуваме достојно поклонение и со вера и умиление, ние кои сме во темнина, прибегнуваме под Твојот светол омофор, а Ти, имајќи непобедлива моќ, од сите беди ослободи не, за да Ти воскликнуваме: Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. О Пресвета Дево, Мајко на Господа на вишните сили, Царице на небото и земјата, семоќна застапничке на нашите градови и земји, прими го ова пофалбено и благодарно пеење од нас, недостојните Твои слуги, и принеси ги нашите молитви кај престолот на Бога, Синот Твој, за да се смилува над нас грешните и да ја распростри својата благост на оние што го почитуваат Твоето сечесно име и со вера и љубов и се поклонуваат на Твојата чудотворна икона. Зашто ние не сме достојни тој да се смилува на нас, ако Ти, Владичице, не го умилостивиш за нас, зашто Ти сѐ можеш кај Него. Затоа кон Тебе прибегнуваме, како кај сигурна и брза застапничка наша. Услиши не нас кои Ти се молиме, заштити не под семоќниот свој покров и измоли од Бога Твојот Син, За нашите пастири, ревност и грижа за нашите души. За градоначалниците, мудрост и сила. За судиите, правда и непристрасност. За наставниците, разум и смирение. За сопружниците, љубов и слуга. За децата, послушност. За злоставуваните, трпение. За оние што навредуваат, страв Божји. За тажните, благодушност. За радосните, воздржливост. А за сите нас, дух на знаење и побожност, дух на милосрдие и кротост, дух на чистота и правда. О Пресвета Госпоѓо, смилувај се над своите немоќни луѓе, расеаните собери ги, заблудените изведи ги на прав пат, старите поддржи ги, младите оцеломудри ги, децата воспитај ги. И погледни на сите нас со погледот на Твоето милостиво застапништво. Подигни не од гревовните длабочини и просвети ги очите на нашето срце да гледаат на спасение. Милостива биди ни и овде, а и таму, во местото каде што ќе се наоѓаме по преселувањето од земјата и на страшниот суд на Твојот Син. А отците и браќата наши, што во вера и покаяние се преставија од овој живот, смести ги во вечниот живот со ангелите и со сите светии. Зашто Ти си, Госпоѓо, слава на небесните и надеж на земните созданија. Ти си во Бога надеж и застапничка на сите нас, кои со вера кон Тебе прибегнуваме. Затоа Тебе Ти се молиме и како на семоќна помошничка, сами себе, еден друг и цел наш живот Тебе Ти предаваме, сега и секогаш и во вечни векови. Амин.